Нашата Елизавета Спасеновска е во едно од скопските училишта. Елизавета, добро утро. Каде се наоѓаш и за со кого, за што ќе разговараш? Добро утро. Денеска се вклучуваме од основното училиште Нивена Георгиева Дуње, каде што ќе имаме можност да поразговараме со директорката Наталија Делева, а ви ќе претпоставувате темата е стартот на второто полугодие, кое што се случува по едно месечна пауза, откако на 20 јануари беше одлучено да не почне второто полугодие поради големиот број на заразени од коронавирус. Како се одвива стартот на второто полугодие? Дали се почитуваат мерките и протоколите, посебно со оглед на тоа што имавме и иницијатива од родители за која што исто така зборувавме да децата не носат маски во училиштата? Ке позборуваме денеска, како што кажа со директорката на училиштата. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро до сите ваши гледачи. Денес, како што кажавте и вие, започна второто полугодие со првата смена, точно во 8 часот, согласно дадените протоколи за реализација на наставата уште на почетокот на оваа учебна година и покрај бројните полемики кои што постоја за стартот на второ полугодие, сепак наставата започна со физичко присуство и задолжително носење на заштитни маски на учениците и на наставниците. Во функција се ставени сите влезови и излези на училиштето со точно утврден распоред за влез, односно за излез на секое одделение. Кога сме веќе кај протоколите, јас би споменала да додека чекавме вклучување во програма, забележав дека дечињата, учениците се движат низ ходниците со заштитни маски. Меѓутоа, би ве прашала дали утринава имаше случај на родители кои што имаа побарувања да ги пуштат децата без маски во училиште? Не, во нашето училиште не имаше такви барања. Значи, учениците си дојдоа со физичко присуство, освен оние ученици чии што родители на почетокот на оваа учебна година доставија барање за следење на онлайн настава. И вкупно во училиштето имаме на ниво на цело училиште 46 ученици кои што ја следат наставата на онлайн преку платформата на Microsoft Teams. Дали доколку на почетокот на учебната година некој не доставил вакво барање, а сега на почетокот на второто полугодие се појавува потреба, ќе ги прифатите и овие дополнителни барања? Се разбира дека ќе излеземе во пресрет на сите родители кои што имаат доставено уредна здравствена документација и ќе им се одговори навремено за поднесеното барање. Директорка, со оглед на тоа што навистина е голем бројот на новозаразени на територија на целата држава, каква е состојбата во училиштето? Имаше ли најави можеби од родители кои што најавуваат дека дечињата нивне нема да почнат со настава или пак од страна на наставничкиот кадар? Дали сте сите на број? Во однос на тоа, значи немавме никакви најави, ниту пак имавме проблеми за стартот на второ полугодие. Успешно си почна, како што течеше наставата во прво полугодие, успешно започна и денес. Сите наставници се на нивното работно место и сите ученици се присутни во училница. Е, сега е многу важно да споменаме дека имаше цел месец пауза, не само тука, меѓутоа и веќе зборуваме конкретно за ово училиште. Се случуваше ли нешто посебно околу тоа, дали се искористи овој период да се направи дезинфекција, може би, на училиштето? Зимскиот распуст беше искористен за целосно хемиско чистење на училиштето. Направена е дезинфекција, дератизација на целото училиште, на сите подни површини, исчистени се, прочистени се наставничката канцеларија, сите училници, холовите, училишната кујна. Исто така и во моментов се врши реконструкција, реновирање и репарација на постоечката стара училишна спортска сала, која што треба да биде во функција веќе за месец и пол. Би ве прашала и околу отворањето на прозорите. Тоа беше една дискутабилна тема за која што многу се крена прашина во јавноста, колку се отвараат или не се отвораат прозорите, и дали децата седат на настава со отворени прозори. Прозорите се отвараат претежно по завршување на часот, значи на одморите. По завршување на секој час се врши задолжително проветрување, а во текот на часовите се отвораат доколку временските услови го дозволуваат тоа. Така, би ме прашала исто така и ве пред самиот крај. Имавме можност ние да го слушнеме и училишното звонче пред да се вклучиме во програма. Дали за време на одморите се прави можеби некакво мешање на учениците од еден во друг клас? Тоа беше на одонија за бешки дека да, децата ќе би на часо се дисциплинирани, меѓутоа на одморите со само друго нешто во прашање.
Не, учениците седат во една училница, статични се, а наставниците влегуваат, одат на час. Значи не станува збор оваа година заради пандемијата за кабинетска настава, туку секое одделение статично во една училница се одвива наставата. Јас ке ви посакам успешен старт на второто полугодие, што е можно помал број на заболени, се надавам ке нема и воопшто. Се надам ќе имаме можност повторно да разговараме, можеби на некоја друга тема, можеби ќе дојдеме да видиме и реновираната сала за која што зборувате. Ви благодарам и посакувам успешен старт на второ полугодие и многу нови знаења на учениците. А тука никаде ние го привршуваме овој разговор со директорката на основното училиште Ивена Георгиева Дуња. Штета што учениците се на час, па немате можност да видите колку се тие среќни, што после едномесечна пауза повторно се во училиште и се дружат со нивните врсници. Меѓутоа, морам да забележам дека сите беа многу дисциплинирани, на влезот се мираше температура и сите носеа маски.